Kojke bide kjar ako izijano dogovor od vlada bek i teto za parno to istrujata? Što se istražuva regulatornata komisija? Со кој цени тето го набавувала гасот и од каде? Испративме официјален допис до регулаторното тело за енергетика во Кипар да ни даде податоци за оваа компанија, дали таргува на нивниот пазар, за финансиската состојба, податоци во однос на цените на природниот газ. Познати офшор дестинации, дом на фирмите кои раководат со македонското парно, кои стои зад БЕК и ТЕТО, кипарски фирми со руски капитал. Собственик на ТЕТО да е компанијата Bitter Holdings Limited, но вистински собственик е руската компанија ТГК-2. За само три недели се склучени два договори за работа на БЕК. Се очекували ново зголемување на цената на парното идната недела. Гледајте код во недела во 19:15.